Ти не приявиш у инспекцію сам. Далібор, татко ти віка, на чист воздух се пушил до цигара. Іза нікого, бре. Не би я кажу вистината. Кажу. Отвори ги тие гради. Не функционира системот, джаве. Овде има двајца со бради. Милчо, кога беа? Како речеме? Тоа е кој се, после беа, да. Кој се видовме тој, кој менјаваше ти ова. Па и да тоа време на време. Овде вака сега ова заживеа пред некоја година, овде вака не се влегуваше. Да. Откако почнавме со објектот. Да. Малку заживнало, гледам. Братучеливо убито. Стално и да ти е. Лазе, гледам, да. Лазе Марковски. Лазе Марковски горе. Тука е. Горе тоа. Тоа тоа викам да го видам. Ако е тука да го раздрмам. Па не знам дали ше тука е, тука е. Да. Јас сум се видел пред 2-3 месеца со него во Кубен. А тоа ше? Па сега дојде ние од Америка, дојде претежно тука се. Е, да ви сте надим. А? Не знам дали е тука, не мој колат. Ше тот? Да им ги вратам тие детски денови. Овде вака сега ова куќа ве виде новата ја игра. Да, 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 да. Не, па му кажам на Facebook. Он нема Facebook, он фаја. Идајте, Ова не беше овде, имаше за варење ракија? Ова, каза ракија што се... Ама овде вака не се поминуваш. Да, па убо сте направили. Со багерот, све пати, фрабо, овде вака. Джунгла беше. Да, има да, знам. Работа, клајна. Доста, доста си направил. Како? Ова бабцата ова беше? Да бе, да. Сливата блага тука беше. Сите, сите осресело, женските овде доаѓа, бе. Ова. Без луѓе, без луѓе не се... Да поплавите кога беа.